Јас ви открив дека кога ќе го погледнете, ќе биде тоа љубов на прв поглед. Да, тој е прекрасен, шармантен, многу талентиран, многу убаво зборува и многу ни е драго што денеска ќе ви раскажеме една преубава приказна за младиот Христо Ковачи, кој што има само 7 години, а на прашањето каде се натпреварувал, тој ми вели Серес, Чустенбил, Волково. Волково и така натаму и така натаму. Прекрасна енергија од нашиот млад Христо Ковачи. Може вака спортски поздрав? Да. Како си? Најде, поздрав, Христо. Браво, Христо. Тука и тато се разбира, господинот Аргир Ковачи, како нили, поддршката, која што е многу важна за децата во секој период од животот. Особено на оваа возраст, кога треба да се препознае талентот и нели, да се мотивираат за понатаму. Добар ли така партнер е тато во картингот? Те поддржували? Да. Целосна поддршка? Да. Добро. Еве, споменавме ние зад камерите дека годинава дедом раз нема да може доджакон да го спусти картингот кој што сакаме да го добиеме, меѓутоа за неколку години. Се договориме, така? Да. Голем можак. Да, голем можак изградиме. И голема елка. Христо, имаш само 7 години. Кога започна, или како започна се, кога ти стана картингот љубов, кога почна прв пат да возиш, па ти стана многу интересно? Нека да прочитав дека ти било многу здодевно само да возиш без некаква цел, па се сакал и нешто повеќе. Така беше приказната. Да. Кога те однесе тато првпат на картинг, се сеќаваш? Да. Каде беше тоа? Во Борис Трајковски. Во Борис Трајковски? И што кога погледна, кога возат на картинг? Што си кажал во себе? Не идеше така нешто, него кога ме однесе татко ми да возам картинг, И пробав. За првпат тогаш пробав? Да, пробав. Аха. Пробав да возам картинг. И? Костим облечен се е така? Се подлоти или само кацига? Само кацига. Добро. И головратник, тоа за... А, за заштита, да, од повреди. И почнав да возам. И се заљуби веднаш? Да, и секој ден му викав ме тоа, шеннаш. И сега да стигнете до два картинга, да имаш два картинга, така? Да. Имаш две возила. Аргир, ајде, вие малку од ваша перспектива како родител, спомена, важно да се препознае талентот, за да може понатаму да се инвестира. Ви делуваат тие 6 години на Христо, многу рано да се впушти во нешто што е многу адреналински. Како изгледаш, како Формула 1 возачите? Прекрасно. Па почетокот, нели? Нели беше се мали. Како се праскам со шампајн? Со шампајн. Вака победниците, вака победниците слават. Браво. Али не сметам дека претставува некој ризик, затоа што сите професионални шофери почнале веќе на 6 години. Од најмала возраст. И порано можеби. И стигнале до Формула 1 или успешни во рели шампионати, успешни во друг вид на трки. Така да ние дававме шанса да видиме он дали тоа навистина го сака, го поддржа во неговата желба, го купивме тој тркачки картинг, купивме соодветно све што треба. После колку проби во Борис Трајковски, рековте, ова брат ќе биде сериозно нешто? После две недели. Так, сериозно? После две недели? Да. Мигито сигурно покажал веднаш резултати. Ама тие две недели беше секој ден. Идеме пак, ајде што 5 минути, ајде што 5 минути. И каде ве донесе патот, еве, после година и нешто? Затоа што ми откри и Христо, сте возеле, односно тој возел во Чустендил, во Грција. Многу често знам дека во Грција се одржуваат или вакви и надпревари и можност да тренираш, затоа што не знам колку нашата земја ги нуди условите соодветни за професионално развивање на картинг возачи. Ние започнаме баш година дена правиме сега и беше исто вака зимо и бевме приморани бидејќи после две недели рентање и возење на Борис Трајковски, одлучивме дека е поисправно да купиме тркачки карти, каде што ќе биде соодветно седнат, поставен, соодветно ќе му биде множињата наместени, каде што треба да не си го кри. Безбедност на највисоко ниво. Абсолютно. И седењето, и стилот на возење, и опрема соодветно што треба да има. И бидејќи фати зимен период кај нас, ние барахме топла дестинација каде што би можеле тоа да го да го продолжите да се практикува. Зашто не беше наситен, да кажам, од возење, сакаше секој ден да вози. И одбравме Грција, како најблиска дестинација. Во Солун видовме дека има стаза, таму запознавме таа академија
Козморели. Значи Аргир таму е со седиште академијата, така? Во Солун е седиште, да. Имаше повеќе опции, преговарав се и во Атина со академија, со друга академија во Солун. Преговарав и Грција ми беше на почетокот најблиску и најпотопло зимска период за да можеме ние да возиме. Ај, најблиску вака Солун е нешто, Сирес особено не ви ми е. Да, ма Серес не ни беше опција, затоа што Серес зимно време исто е ламно. Аха, значи баш Солун. Солун има многу добра стаза и самото море нели зимниот период не дозволува да има... А и близко е што се вели на 3 часа, 3,5 часа од Скопје, така. Тоа што значи сега какви се активностите? Секој викенд сте таму, може би за време на работна недела? За работна недела... Како ги комбинирате обврските со училиштото, бидејќи Христо е второ оделенец? Не изостануваме од училиште, тоа го правиме само кога мораме да идеме на трка. Во превод тоа значи дека треба да отидеме од среда и тоа го правиме после школа, не го правиме да го изгубиме и тој ден. Максимално се фокусираме на школото, не сакаме да запоставиме ниту школа, ниту други активности кои што ги има. Покрај картингот тоа ни гледа и кошарка, покрај кошарката и пливаме. И имаме така една запатена агенда. Како го лимите шофери на Формула 1 возач? Апсолутно, ние тоа што гледаме и научихме оваа година, бидејќи поред него и ние учиме. Ја нема никакво искусство. Влегувате во светот на истото? Не сум се бавал професионално со трки. Покрај него учиме и ние. И гледаме во светот што прават и тоа е тоа. Навистина, значи, за да се надпреваруваш во картинг, треба да бидеш психофизички спремен. Аргир, за да стигнеме може би до тие големи трки, сериозно се започнуваат картинг? Да. Без картинг? Нема теоретски шанси да се стигне до... Много мали шанси. Како помина оваа 2019-та, Христо, каде си се надпреваруваше оваа година? Оваа година... Значи, Кюстендил го спомнавме? Сирес? Така. Го спомнавме. Хашкова не го спомнавме. И каде според тебе најдобра стаза има сега? Најбезбедна, најдобра за возење, каде што и ти можеш да си ги покажеш резултатите од овие неколку места до сега? Серес. Серес? Да. По-голема, по-широка, дали ти се допаѓа климата таму што конкретно? Најдека ми се допаѓа дека кога... Што е најинтересно трките вака? Кога ќе седнеш во картингот, што најмногу те предизвикува? Што ти е најинтересно? Најинтересно ми е кога си играме, кога ги пуштам да ме претисаат они мене, па после јасни, така, кога си играм со Слави. Задаваш предизвици, а? Да. Сега, по-пилви велиме вака ние како постари, меѓутоа, некоја незгода имала помала или која што така те направила и појак, посилен? Не. Не. Се е лесно. Аргир, како беше оваа 2019-та? Во поглед еве на овие надпривари кои што ви спомена и Христо, некои позначајни успеси да издвоиме? 2019-та ние тргнавме да не биде година за учење и на влагање во возењето. Не очекувавме дека ќе влеземе во трките, но меѓутоа ете се деси во бугарскиот шампионат. Сосем случајно се појавивме во Кюстен и отидовме таму да тренираме да смениме стаза, зашто е битно да се менјаваат стази. И... Надворот комфортна зона малку. Да, да менјаме стази. И таму, у ствари, следниот викенд, од првиот викенд кога дојдовме, следниот викенд веше почнуваше бугарскиот шампионат, каде што во видео ни рекла дека мора да учествува. Да, без тоа претходно да се пријавиш, да апликираш. Па тоа се беше 5 до 12. Во рокот една недела спремивме документи, лиценции. Супер. И се спремавме нели за македонскиот шампионат, кој што беше го завршивме во Македонија, а се паралелно и бугарскиот шампионат. Очекувањата не ни беа никакви, не беше битно да се учествува и да се заврши до крај. И што излезе како резултат? На крај? Резултатот како заврши Христо? Како? Во бугарскиот шампионат, како заврши во генерален пласман? Во генерален пласман завршивме во Бугарија. Трет. Значи бронзено, така? Бронза. А во Македонија? Второ. Второ. Таму сребро имаме, значи. Да. Се уште злато ни фали, ама тоа во 2020-та. Да сме живи и здрави. Како се плановите, Аргир, затоа што велим ова е сериозно, сериозен спорт, не дека другите ги ставаме настрана како помалку важни, но бара многу повеќе работи, или не е типично, како што велите, и кошарка тренира, меѓутоа, многу е по-различно да ги споредуваме.
што се планувате за 2020 година? Планираме да идеме напред во посериозни шампионати, каде што има поголема конкуренција. Нас крајната цел не е само да имаме пехари, него целта ни е да учествуваме во што потешки шампионати. Ајде доби еден добав личен развој тој сами. Каде што он ќе напредува. Да, што поголема конкуренција, тоа е подобро. Побрзо ќе напредува и подобро ќе напредува. Само за крај, Аргир, што овозможува академијата да речеме како учење или дали самата академија е поврзана да речеме понатаму и за нивни првенства кои што ги пласираат овие имиња нивни? Значи академијата има преку 50 членови. Имаме од Христо возраст 7 годишни до 50 годишни членови. Значи баш возраст да. Од пет години, да речеме, најмалото дете и половината од нив, а може и повеќе, тоа го прават рекреативно. Тоа е некако школа и некоја едукација за безбедност, за учество во сообраќај и некоја дисциплина, култура во сообраќај која што видни на нелики се најде. А другата половина учествуваат во трки. Дали во грчки шампионати, дали во италијански шампионати, има оваа година заедно со Христо дојдоа и доста од нашата грчка академија учествуваа во бугарскиот шампионат, кој што освоја исто доста пехари. Се покажа добро. Иначе таа академија комплетно го поддржува Христо со механичарски тим, кој што цело време работи на картиното, се што е потребно. Тренер кој што му кажува на која стаза, која кривина, како треба да ја совлада, каде греши да го поправиме. Логистика на некој начин за... Комплетна логистика, односење на картинг, одржавање на картинг, значи... спремање со одветен сетап на картингот за секоја стаза, зашто секој сетап е различен. Да речеме, во еден ден може да се смени до 2 до 3 сетапа за, во зависност од температурата. На секоја стаза не е исто. Од час во час се менјаваат работите. И ние тоа го добиваме таа академија. Јас се надевам дека нема војдина да се патува дека ќе се случат вакви филијали или академии кои што ќе се отворат тука. Чисто да се може би и разработи картинг сината, затоа што нели ова се бара и жртви и предизвици. Јас мислам дека афирмација фали, а иначе мислам дека постои многу млади кои што би се пронашле во овој спорт и би сакале да го практикуваат. Супер. Христо, те чекаме после празниците, пријателе, и те чекаме со злата многу сега. Имаме голема обрска за следната година. Договорено? Да. Оди сега во училиште или заврши обрските за денес? Завршија. Малку сега зимски распуст. Значи думате, праќаме малку да се одмориш со мама и тато и играчките, предпоставувам. Фала ви многу. Благодариме и на вас. Посакуваме да се видиме некаде ние да те бодриме. Да, како навивачи некаде на трибуните. Чекај да прашам само, имаш некој омилен од Формула 1 сега за сега? Ги знаеш некој? Луис Хамилтон, некој? Макларен? Да, добро е. Тој добро котира. Фала ви многу. Се надевам дека пренесовме една инспиративна приказна во етарот и дека ќе мотивираме и други луѓе да се занимаваат со возање на картинг. Ќе продолжиме со музика пред да ги пречекаме трите дами со кои што ќе зборуваме за неделата на излозите, поточно како овој настан поминува во нашата главна метропола, но предходно ќе се подсетиме на Андреја Коевска. Прекрасна тема. Која што да, пред 2-3 недели како што беше музички артист на денот, незиното видео влезе официјално во нашиот музички джубокс и чест ни е некогаш да се присетиме на незината композиција I Know.